Relaksirano za prestojnite praznici popovo 24. maj со туристичката агенција Brand Tours, изборот е ваш. На магичниот Јадран во Будва и Котор со посета на манастирот Острог со туристички водичи од Brand Tours за само 3900 денари. Одберете го аранжманот за Белград, Нови Сад, Сремски Карловци и Инджија за само 4900 денари. Или со Brand Tours патувајте за Драч со посети на Тирана и Круја по цена од 3600 денари. Исто така, 24. мај може да го поминете во Соко Бајња со посета на Ниш, Нишка Бајња, Пролом Бајња, Приштина за само 3900 денари. Ја препорачуваме новата дестинација за езерото Палич, Суботица, Нови Сад и Сремски Карловци, каде ќе уживате и поминете прекрасно патување со посета на винарија, ергела, возење со фиакери и уште многу други доживувања за само 5900 денари. Одберете и резервирајте со туристичката агенција Brand Tours летна дестинација за одмор по многу поволни цени за Будва, Млини, Драч, Анталија во Турција и сместување во студија и апартмани во неизбежната Грција. Туристичка агенција Brand Tours. Резервации и информации на телефоните 048 411 188 или 071 906 407 на Facebook, фан страната или веб страната bran.com.mk. За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. И така е, денот ќе ни биде со насмевка и ќе ни биде убав кога ќе зборуваме за нешто убаво, а тоа е, верувам, туризмот, затоа што сите ние очекуваме дека оваа година, ова лето ќе биде нешто поинаку од изминатата година. Ќе разговараме на тема туризам и тоа дали и колку вратите за туристите ќе бидат подотворени годинава, било тоа да е за домашниот туризам или па за патување во странство. Денеска наш гостин е Бранко Карески од туристичката агенција Brand Tours. Ќе проговориме и за условите под кои ќе може да се патува, на каков начин ќе може да се патува, каде се, во кои држави и што е потребно граѓаните да направат доколку имаат можност да патуваат во странство, а секако и за нашите македонски туристички капацитети. Добар ден, дали се слушаме? Добар ден, се слушаме. Поздрав за слушателите на Радио Пела. Јас мислам дека врските се добри и дека ќе останат добри. И на почетокот уште само да напоменам дека сите оние кои што сакаат да постават одредени прашања поврзани со нејасноти во врска со патувањата во странство или пак тука користењето на ваучерите, ќе можат да ни се јаваат на нашиот телефонски број 076-802-595. А ние почнуваме со разговорот на оваа тема, дали ќе има туризам оваа година и под кои услови е основното прашање на кое што би сакале да проговориме. Најпрво за домашните македонски туристички капацитети, колку сте како туристички сектор под готвени за да одговорите на барањата на заинтересираните? Добар ден пред се, уште еднош, да ви поздравам слушателите на Радио Пела и општо сите граѓани на Прилепи на Македонија. Пред се, еве вака малко едно по смирувачки веќе вести дека се смалува пандемијата и надежите се огромни, големи, дека сепак ова зло ќе помине и дека почнуваме да живееме се по-нормално. Така е и овие денови, кои што беа претходно 10 денови, ќе почна интерес на граѓаните и за патување, и за шетање. И така веќе имаме некоја искра надеж дека ќе се подобрат работите. Може би нема да види како што било 2019-та, се уште се чувствуваат последиците од стравот од пандемијата, меѓутоа
големо е расположението за да се патува за во наредниот период и за ова лето. На почетокот би сакала да спомнеме за ваучерите за туризам оваа година, кои што се наменети за летување, односно за одмарање во домашните туристички капацитети. Се уште нема прецизни информации за тоа како ќе може да се користат, иако првичната најава беше дека станува збор за 250 евра по семејство. Имате ли вие како туристички сектор, како туристичка комора, по конкретни информации околу оваа тема, на каков начин тоа ќе биде регулирано оваа година, ова лето, за летување на домашните туристички капацитети во Македонија? И дали учествувавте во креирање? Вака баш и ние, туристичка агенција Бран, е членка на Комората за туризам во Македонија. Имаме контакти со Министерството за економија. За жал немаме Министерство за туризам, што е навистина голема грешка. Меѓутоа, учествуваме конкретно за овие ваучери. Ветено е некако за минатата година да оди директно граѓаните да одат по хотелите, може добри преку агенции, меѓутоа има можност да одат директно во хотелите, па така се направи нели некои малверзации, за тоа знаат граѓаните. Меѓутоа за овие ваучери, ветени ве за наредни ферит за ова лето, ако од прилика се зборува за 250, еве конкретно за утре имаме Министерството за економија со повикање нашата комора да се презентира дали ќе ода исклучиво преку туристичките агенции. Значи, бидејќи така има и поголеми можности на оние што има ваучерот, каде сака да оди, бидејќи еве ние како агенција ги нудиме 99 што се вика посто од хотелите во Македонија и по желба, значи може секој еден носител на ваучер да избери во кој хотел би го користел ваучерот, значи без посебно да оди да вара и да има такви недоразбирање. Значи си го носи тука ваучерот, така она разликата ако остане повеќе од вредноста на ваучерот си ги дава плаќа тука во агенцијата и значи тоа е. Значи утре имаме конкретен состанок со Министерството за економија дали значи овие ваучери за Македонија, значи што ги издава владата за социјални или претежно пред се за оние кои што земат помала плата нели од 15.000 до 15.000 денари и некои други нели услови кои што ќе ги добијат тие ваучери да се користат значи во македонските капацитети, значи не за странство и меѓутоа преку туристичките агенции на цела на ниво на цела Македонија. Тоа беше и главната забелешка ваша од страна на туристичките агенции, бидејќи бевте иземени од претходниот пакет. На ваков начин ќе може да бидете посредници за искористување на ваучерите. Тоа ли ќе биде главното прашање во текот на утрешната работна средба во Министерството за економија? Па едно од тие прашања се е тоа и нормално овие мерките од шестиот пакет кој што ги издаде владата. За нив се аплицира еве до 25 мај, се излезе на јавниот повик. Ќе има помош за туристичките агенции со лиценца Б и со лиценца А. Се ипак има тука нели некои услови. На пример за оние агенции со лиценца Б ќе има помош до 2000 евра зависно од прометот што го правеле во 2019, значи не 2020, него 2019, во зависност од тој промет и толку ќе добијат. На пример може да се движи од 60.000 денари до 120.000 денари за агенции со лиценца Б. Тоа се агенции кои што имаат еден до двајца, односно двајца вработени. А агенциите со А лиценца, што има минимум четворица вработени, ова помош, овај грант, ќе изнесува до 5.000 денари, исто во зависност од приходите кои што биле во 2019 година, значи може да биде од 2000 евра до 5000 евра, зависно значи од тоа. Тоа се да вид помош заради
Не, значи ова помош, значи нели имавме за февруари, за март како плати, сега нема како за плати помош повеќе за туристичките агенции и за другите фирми најверојатно, него само како грант заради покривање на овие трошоци кои што се за струи, води, кири и така натака, мислам во таа смисла, најверојатно. Прашањето до вас во врска со шестиот антиковид пакет, каде што вие како туристички сектор сте фатени, е дали вие учествувавте во креирањето на овие мерки, бидејќи знам дека сте активен во комората, и дали според вас ова е доволно како државна финансиска помош со која што ќе им се возможи на туристичките агенции да покријат дел од загубите кои што ги има измената во година и да се подготват еве за новите услови кои што веќе се најавуваат дека се подобрува епидемиолошката состојба во Македонија и во регионов. Вака, мерките реално не беа доволни, меѓутоа помогна колку толку што ги имаше и минатата година, нели од 12 од март месец кога почна кризата до декември, нели имаше само за колку 5-6 месеци имаше нели помош во плати и имаше исто вака грантови од 2 до 5000 евра кои што помогна, меѓутоа недоволно. Во смисла, еве, како што спомнав и минатиот пат, еве и сега и пред малку за ваучери, може би не мораш и толкава помош дури да се дава, ако тие ваучери кои што минатата година беа во голема сума, сега не се, сега е мала сумата, мал број на граѓани че имаат ваучери, нема да има како минатата година, а со тие ваучери, ако оде преко туристичките агенции, со самиот факт, што ние цените, ебе, тоа малце може би граѓаните не го знаат, мислат некој може и видека ако појдат директно в хотел е поевтино, не. Значи цените во хотелите, цените во агенција се исти, ние добиваме некоја провизија околу 7% обично од хотелите. Значи, ако тие провизија 7% си останеше по агенциите, така да не мораше некој помош за агенциите да треба, меѓутоа тука малце имаше пропуст. Затоа за ова година се надеваме дека ќе оди преку исклучиво преку туристичките агенции, пошто еве само за февруари за март како помош за туристички агенции кои што има 0% промет еве од јануари, да не озборуваме за 2020, така исто беше со 5% промет, а тоа не е ништо, нема ни за никакви трошоци или за добивки, реално треба се секој да затвори секоја агенција, сите секој се снајде кој како може. Меѓутоа за еве за оваа година, реално само за февруари, за март, како за плати, не е ништо, што со јануари, што со еве сега април нема ништо, еве работа немаше. Се беше нели затворено потсебно. Па исто еве и мај, еве помина и мај, скоро и да нешто не се работеше. Туристичките агенции скоро ништо да не се работи, значи со 0% работа, а трошоците се огромни, секој знае што има фирма. Плати треба да се обезбедат, не е само секојаш минималецо, треба придонеси, треба други трошоци да се плаќат, меѓутоа мерките никош не се доволни, можеби, меѓутоа можеби требаше малце подобро да се менаджира. Ние како комора, како туристички агенции учествувавме можеби во барањата за кои мерки, еве конкретно сега ние баравне да биде за април и за мај да има освен овие овој грант од 2 до 5000 евра, тоа е за цела година зборуваме овој грант, главно исто се даде за цела година како некој покривање на трошоци за одржување на канцелариите, да речам, на такви трошоци. Меѓутоа за плати и придонеси баравне сега на пример и тоа да биде покриено и за април и за мај, а исто ова помош. Меѓутоа себе само ќе добиваме ова помош од 2 до 5000 евра во зависност нели од прометот од 2019 година. Средината на мај се очекуваше од поодамна, бидејќи се очекуваше одговор на прашањето како ќе може да се летува во странство, бидејќи секоја од државите во соседството на свој начин ги регулира овие прашања поврзани со влегувањето на странските туристи.
па дури за да бидат и поатрактивни, дел од државите не бараат нити PCR тестови, а доколку се случи некој да заболи од COVID-19 во државата, веќе ја напоменам, станува збор за Црна Гора, дури и бесплатно е и лекувањето. Значи, секој на свој начин се обидува да привлече странски туристи. Според вас, како е регулирано и како ќе можат македонските државјани да патуваат најпрво еве во соседните држави, бидејќи се очекуваше најмногу како ќе биде регулирано тоа со Грција? Грција веќе ги подотвори вратите. Па веќе секој ден на телевизија се кажува тоа дека и знаа веќе граѓаните и за соседните земји. Единствено Албанија и минатата година и ова година е отворена без никакви посебни услови исполнување на граѓаните. Значи, за Албанија може слободно да летуваат граѓаните. За Црна Гора ова година исто така ќе можат без тестови, без вакцини, без ништо, значи слободно да летуваат во Црна Гора, дури и за Црна Гора, како што кажав ти вие, дури ќе ги сносат и последиците, евентуално трошоците за лекување од COVID, макар што во осигурувањето на патниците, патничкото осигурување кое што патниците ќе го вадат преку туристичките агенции пред се, например, ќе биде вклучено осигурувањето и за лекување од COVID, да ви се случи на некој да му се случи нешто во странство, значи тоа ќе биде покриено во осигурувањето, затоа му препорачувам на секој туриста да не оди во странство без осигурување. Бидејќи некојаш за ситна пара не е голема сума осигурувањето, за разлика од оно што би можело да се случи, пошто еве ние имаме секој уназад години редовно во секоја смена ќе се случи некој да нормално да се температури, проливи и такви работи или нешто да сгазни. Значи има потреба од лекување и во странство, знаете, еден завдат извода, ќе ти вземат 50 евра, значи 3000 денари, со 300 денари осигурување за 30 дена за цела година, за соседни земји, тоа е, значи, ништо плаќене. 300 денари, јас си осигуран за големи суми, да речем, на, од не дай Боже. Да продолжам исто, за Србија не ли е слободно по долго време, се надеваме дека сега од 25-ти и после 25-ти дека ќе биде отворена и Босна. Малку со Европа е знаеме со стојбата, тие бараат нели обавезно вакцина или тест, меѓутоа и тоа не сите вакцини. Значи почетоково до срединава на годинава, значи до 1 јули, мислам дека нема многу да се патува воопшто во странство, посебно ни Западна Европа, поради тоа што нема да бидиме ние сите вакцинирани во Македонија. Еве сега колку е прилика, 10-15% од населението е само вакцинирано и до краја на мај, веројатно, ще 10% се вакцинира посто. Меѓутоа, значи, има доста и најголемиот проблем е ние со Грција, каде што и граѓаните се најмногу заинтересирани, и ние како агенции, пошто имаме сите, знаете, тамо закупено и апартмани, вили. Значи, моментално, нели, состојбата е со вакцина, било која, тоа е добро, значи, за Грција, значи, не е битно дали со кинеската, руската, англиската, американската, значи, не е битно која, тоа е добро, или обавезно, или негативен PCR тест. Значи, тука имаме добро, меѓутоа е лошо што за децата исто се бара и од 5 години нагоре се бара исто да има тест или вакцина, а вакцина или не може, значи тест. Сега се настојува и се наваме на 20-ти, значи понеделник, ќе има повторно известување од грчката влада за дали ќе се поразлабават уште мерките за влегување во Грција. Се надеваме дека ќе дозволат и со овие со антитела, барем во најмала рака, бидејќи тоа беше спомнато некни дури од премиерот, меѓутоа еве овие денови неколку што е пуштено, значи не може во Грција да се влегува со овие
дека си бил прележан од корона или дека имаш антитела, значи во моментов не може тоа да не се лажат луѓето да одат до граница. Меѓутоа да видиме, може би понеделник тоа ќе се донеси. Јас имам и контакти, имаме нормално со колеги од Грција и тие барат секој ден, посебно овој северниот дел на Македонија, каде што претежно се заинтересирани за македонски и српски туристи, за да видим по слободе влез. Тоа е, да речам, за други држави, за Турција исто, нели, има доста аранжмани. Моментално до крајот на мај, нели, треба за Турција тестови, меѓутоа се надаваме дека од 1 јуни и таму ќе ги укинат тестовите или вакцините, значи да биде послободно, така е најавата од Турција, меѓутоа да почекаме уште некој ден, сигурно да го текот на наредна недела ќе биде за тоа кажано. И од Афрички земји се моментално, ако дојдат, нели, тоа зборуваме, нели, за Египет, малку не е сигурно, заради привречањето се бара да бида да одат, нели, во карантин, значи на испитување за од Афрички венели земји. И меѓутоа, макар што е по мое мислење нема голем интерес за патување во Египет, значи најмногу има интерес за Грција, па може да се каже за Албанија, и Турција и Црна Гора. Значи тие се неколку дестинации кои што се во игра, да речам, во оптек. Напоменувате дека можно е одредени дополнителни информации да имаме и во текот на овај месец. Значи ли тоа дека и Европа ќе се подотвори повеќе, зборувам за македонските државјани кои сакаат да патуваат, пример, Шпанија, Италија и така натаму. Има ли такви најави за да може послободно да се патува, дали тоа е со одредена вакцина или пак со ПСР тест? Бидејќи еве Шпанија, како една од најпосакуваните туристички дестинации, барем така најавуваше изминати веденови, дека ќе ги отвори вратите за странските туристи. Шпанија и Италија се атрактивни секогаш дестинации за нас. Шпанија пред се и за летување, а Италија знаеме не само за летување, туку и за патување, за посети на, знаеме, на Рим, на Фиренца, на Венеција и така натака. И тие верни колеги од Италија ни пуштија дека тие се надева ако со летување, мислам дека веќе малку е касно за летување и со Шпанија и со Италија, бидејќи агенците не може да направат некои такви договори за аранжмани, за чартери, за редовни линии, пошто се уште се бара, нели, има протокол, има мерки, нели, вакцини, тестови, со така тешко се патува, се оди на летовање. Може би после, си велам дека после 1 јули да има ослободување такви и во Шпанија и во Италија, а Италија, мислам, на нас, посебно ние со колеги, со нашите партнери, изборуваме веќе за есенските и екскурзии, и од за возрастни, и за ученици, за групи други. Значи, така малку повеќе оди работата, него за летовање. И по моје лично мислење е подобро за во време на пандемија во поблиските дестинации да се користат заради ненадејни некои, нели, преземање на мерки, оти може би може некоја држава и среде лето да заземи некои, да преземи некои строги мерки, да врати некои од мерките. Затоа може би најдобро ипак тука е да се оди на одмор во соседниве земји, во ете евентуално Грција, нормално е најголем интерес, па Албанија, Црна Гора, Турција, значи тука во соседните земји тоа е ипак е најдобро заради евентуално да може да се реагира и од агенциите и од нормалниот туристи. Евентуална брза промена на условите за престојување во странство. Да. Следното прашање кое што се наметнува е што со неискористените ваучери на граѓаните за патување, за летување во странство, кои што минатата година не успеа да ги искористат. Каков е интересот на граѓаните да можат оваа година веќе да почнат да планираат, да можат да летуваат во соседните држави или било каде, онаму каде што имаат резервирано одредени ваучери?
Та, за 90% од ваучерите беа за Грција. И веќе граѓаните ова недела, минатава недела, веќе почна да си прават резервации, пререзервации, бидејќи, значи 90% од ваучерите од ланските не се искористени. Се надевам дека го ова година ќе се искористат комплет, бидејќи еве ќе се, ако не се вакцинира, ќе се вакцинира, тие што се веќе еве повозрасните се вакцинира и веќе си направи резервации, може би некој не во почетокот на јуни, меѓутоа веќе од средината на јуни веќе почна резервации, посебно или некој што си одаден или повозрасните во септември си направи веќе резервации, тоа граѓаните можат и сега, ние веќе почнуваме се уваме на оние кои што имат ваучери да си се изјаснат дали го задржуваат тој термин кој што го има резервирано лани, бидејќи ние ќе се придржуваме кон правилото, оние граѓани кои што има резервирано за термините кои што имаат за лани, да му ги чуваме и за годинава, бидејќи 90% и на сите агенции, и па нас веќе и на систо така, истите ги имаме аранжмани што ги имаме минатата година, па, значи, може ако вие сте имале, например, од 1. јули, пак ако сакате да одите од 1. јули, прво ве прашуваме, па после даваме собата, дури не ве прашуваме, значи ми го чуваме местото, значи за сите така, мораме да исконтактираме со сите туристи, значи дали прво си го задржуваат тој термин и кога би оделе, па да си направат нова резервација, значи имаме разбирање, имаме нормално разбирање и со партнериве од Грција, од Црна Гора, каде што имаме ваучери, значи имаме разбирање и можеме такви услови да се прават тие промени. Исто евентуално, ако дојде до откажување на аранжман поради заболување од корона, ако се достави потврда дека е позитивен со тестовеш, исто така нема ни да му се задржат пари или оние при евентуална резервација или од 30% при резервацијата, првата уплата, нели, и тие евентуално би му се вратили, или сите пари би му се вратили, или односно за некој нареден термин би се одржали, а не да му се задржи и да ги изгуби парите. Значи нема да има тако губење на пари, ако нешто случајно поради короната не појди во соодветната дестинација. Во секој случај, предпоставувам дека голем интерес постои, бидејќи сите со нетрпение чекаме ова лето малку да бидеме послободни, порелаксирани, да искористиме одмори, ако не во странство, барем во земјава, но не очекува продолжен викенд, 24. мај, денот на сесловенските просветители, каде граѓаните се можат да патуваат со туристичката агенција Brand Tours, веќе имате најави дека може да се патува во соседните држави. Ајде да чуеме од прва рака каде и под кои услови ќе може да се оди, да се патува, да се искористи овој продолжен викенд кој што не очекува веќе од петоков вечерта па се до вторник. Да. Значи за 24 мај, значи тоа е традиционален празник на кој што патуваат нашите граѓани. И еве наистина поради смирувањето на пандемијата за разлика од 8 март веќе сега или за 1 мај сега е веќе многу подобрена ситуацијата, па еве нашата агенција има веќе неколку сигурни аранжмани, значи кои што ќе се остварат, тоа е аранжманот еден за Будва, Херцег Нови, Котор, Цетин и Острошки манастир. Цените се како и минатите години, значи од 3900 денари за две ноќевање во студија апартмани до 4900 за сместување во хотел со три звезди. Значи за две спиења и еден исто така аранжман кој што не е со сигурна реализација е за Суботица, со езерото Палич, Нови Сад и Сремски Карловци. Значи тоа е една нова тура, значи нова програма, нова екскурзија која што исто така ќе се реализира за 24. мај. Значи почнува раздвижувањето, се ослободуваат граѓаните, сакаат да патуваат. Значи еве веќе ќе патуваме за 24. мај.
А секако, како што спомнавме при малце, веќе почнаа исто така и резервациите за летовањата и веќе може граѓаните да слободно да идат и да си прават резервации за летото. Каде е насочен интересот на граѓаните? Она што е најинтересно во текот на овој дел за новините кои што можат да ги проследат преку Brand Tour се дека споменавте дека цените се исти како и лани. Нема ли никаква промена во однос на цените? Бидејќи, еве, реално, јас барем би очекувала да има зголемување на цените за летување или пак за искористување на викенд во странство. Па искрено, кај нас барем, во нашава агенција нема зголемување, нормално тоа се малку мораме да бидиме реални, да бидиме малку поскромни, да не дадиме малку со поевтини цени, за да, пошто и граѓаните се исто така веројатно истрошени, јако може би не направија трошоци за патување, меѓутоа направија, знаеме, трошоци за лекарство, за витамини, за лазона, или па тие што се занимава со приватен бизнис, му се намалије приходите нормално од работата, од бизнисот. Меѓутоа, кај нас, значи, имаме, наидоме на разбирање, како што кажав, кај партнерите, еве, ние лично имаме наши собствени ражмани и во, секако, во Грција, меѓутоа имаме и за Црнагора, и за Албанија, меѓутоа не идоме на разбирање од партнерите и со цените остана и тие се свесни и остана со истите цени кои што беа од 2019, кои што односно беа за 2020. Значи со истите цени, макар што, како и кај нас, има оскапувања на прехраната и кај ни веќе гледаме на зеленчук, на овоштието. Меѓутоа, тоа ќе видим, ипак знаеме, не е некоја голема значителна вредност на тие што ќе да приватно посебно, значи тука негде се цените, на со хотелите се тие цени, значи сите малци скубна е од својата добивка, само да се проработи, да се вратиме во колосек и да продолжиме со нестариот начин на живот. Пред крајот на овој разговор би ве запрашала и во делот на начинот на патување, со подобрување на епидемиолошката состојба, се зголеми капацитетот кој што може да го користат превозниците во однос на патници кои што можат да се превезуваат со автобусите кои што вие ги користите како туристичка агенција. Сега чинам дека е 75%. Што според вас е најдобро како средство за патување и што го препорачувате? Дали тоа би било авионскиот превоз или пак автобускиот превоз? Бидејќи знаеме дека за дел од аранжманите кои што ги имате, исто така имате и планирано и превоз од туристичката агенција Бран. Така што добро би било да знаат граѓаните што е препорачливо, кој начин на превоз. Како што знаете, како што знаат граѓаните, ние имаме собствени автобуси, се придржуваме кон препораките на Министерството, возиме со 75% искористеност на седиштата, со носење нормално на маски во автобус, значи сите со дезинфекција на, еве и сега, и на сегашниве некои патувања, кои што се јако поредки, значи дезинфекција на автобус, на возило, носење на маски, оне ако не носи некои, дори имаме и маски во автобусот за случај некој да заборави. Значи се придржуваме кон протоколите. Наша препорака е да се користи автобускиот превоз, тоа е значи за соседните земји. Заради имаме проблем со врските. Дали се слушаме, дали можеме да провериме? Ајде да ја чуеме рекламата од Brand Tours, па може би... Еве, добро, ворете сега. Дали се слушаме? Е, сега се слушаме, значи за разлика од автобуски, каде што возиме со 75%, кај авионскот се вози со 100%, тука малце проблематично, што може да седите на едно до друго седиште со никој непознат туриста, додека кај нас, ние водиме сметка секој да си седи или да отпрашува другар или
со со своето дете, значи да не семе 25% и онака неке не сме ги полнели никош до крај автобусите, пошто за летниот период се носат нели многу ствари, нели па за овие апартманите во Грци се носат некои рана од тука, па и чадори и она, значи не се преполнуваат автобусите во смисла и на седишта, така да ние водиме рачун секој да седи, ако да не, никој да не седи со некој друг непознат на исто седиште, значи само може да си седиш ти со или со својот брачен другар или со своето дете или децата да си седа заедно, а не да седите со некој друг што не го познават. Значи, ја мислам дека е доста безбедно патувањето со автобус, значи ние посебно си водиме рачун, значи еве и сега и во сегашна ние екскурзија истото го правиме, значи нема да дозволиме да се преполнуваат автобусите, јако тоа може би во некои други превози се случува, еве како ќе ви јас. Сосема на крај за овој разговор, каде семејството Карески ќе летува ова лето и што е у нас според вас, што вреди да се провери, да се појде некаде, да се отпатува, да се летува, каде што не сте биле, макар што знам дека на дланка ви е цела Европа и цел регион. За некои нови дестинации ова година сигурно нема да одиме или ова лето. Меѓутоа за како летна дестинација зборуваме, сепак класично тука би одмарале во соседна, ако не е Грција, тогаш во Црна Гора. Јас лично еве ние за 8 септември обично си одиме и на еден викенд за 8 септември во Хрватска. Се надевам дека и Хрватска ќе ги пушти границите за нас. До тогаш, да речам, во најмала рака со вакцина, че може, и сега може да се оди или со тест. Меѓутоа, мислам дека Хрватска исто ќе ги ослободи границите за македонците во наредниот период. Па за 8 септември во најмала рака би одели до Хрватска. Ние имаме една добра дестинација до Дубровник, до пред Дубровник, до Блини, Купари, тука Сребрено. Граѓаните веќе ја знаат дестинација. Значи, тука исто ми препорачувам, там е за еден убав одмор, Јадрано е секој, знаете, прекрасен. Значи, ние таму за септември, меѓутоа, веројатно Грција, за некои од нашите дестинации, некои од нашите аранжмани што си ги имаме, ние си патуваме на наши аранжмани, не, нормално тоа што го нудиме, значи си е и за граѓаните, пристиме нешто посебно. Сигурно. Карески, ви благодарам за разговорот. Се надевам дека она што го најавивме на почетокот од разговорот и ќе биде вистина. Оваа година нема да има големи ограничувања, бидејќи рака на срце, епидемиолошката состојба не само во државата, во регионот и во цела Европа се подобрува. Да се надеваме дека нема да има нови мутации на коронавирусот, на таков начин ќе бидеме безбедни за патување, за летување и за уживање, бидејќи тоа на сите нам ни недостига да признаеме. Благодарам. Благодарам. Јас му препорачувам на сите граѓани, патници да си одат годинава на одмор, да се ослободат, бидејќи јас лично во искуство да појде неколку дена да замините во странство, одма ќе се осеќате, ќе заборавите на пандемијата, на стравот, ќе се дури за неколку дена ќе заборавите дека и маски сте носен. Значи, му препорачувам угодно да си одат на некој патување, на летување обавезно, значи, пошто знаеме летувањето, Д витамин на сонце е корисно, значи, еве и никој не кажа дека ми од минатата година ипак колку толку тоа што беше летувањето, никој не кажа дека на одмор се вратил заразен. Значи, полошо е дома, средење, него нормално расположението ни дава и здравие и ни го продолжува животот. Значи, му препорачувам на сите граѓани малко да се опуштат, да заборават на овие стресни состојби, да си продолжат со стариот начин на живот. Поздрав до граѓаните на радио. Благодарам за гостувањето, а ние се слушаме во наредна прилика кога ќе има одредени новини поврзани со патувањата во странство, со користењето на ваучерите за туризам кои што се очекуваат во наредниве денови, да ги информираме граѓаните и во однос на тие информации. Благодарам. Релаксирано за престојните празници по повод 24 мај со туристичката агенција Brand Tours, изборот е ваш.
На магичниот Јадран во Будва и Котор со посета на манастирот Острог со туристички водичи од Brand Tours за само 3900 денари. Одберете го аранжманот за Белград, Нови Сад, Сремски Карловци и Инджија за само 4900 денари. Или со Brand Tours патувајте за Драч со посети на Тирана и Круја по цена од 3600 денари. Исто така, 24. мај може да го поминете во Сокобајња со посета на Ниш, Нишка Бајња, Пролом Бајња, Приштина за само 3900 денари. Ја препорачуваме новата дестинација за езерото Палич, Суботица, Нови Сад и Сремски Карловци, каде ќе уживате и поминете прекрасно патување со посета на Винарија, Ергела, возење со фиакери и уште многу други доживувања за само 5900 денари. Одберете и резервирајте со туристичката агенција Brand Tours летна дестинација за одмор по многу поволни цени за Будва, Млини, Драч, Анталија во Турција и сместување во студија и апартмани во неизбежната Грција. Туристичка агенција Brand Tours. Резервации и информации на телефоните 048 411 188 или 071 906 407 на Facebook, фан страната или веб страната brand.com.mk.